Добра вечер, почитувани гледачи. Термин за ново издание на вестите на КТВ телевизија. По големи инвестиции и активности јавното предпријатие Комуналец Кавадарци има планирано за оваа година за реконструкција и одржување на градската водоводна дистрибутивна мрежа. И оваа година ќе продолжи реконструкцијата на водоводната и канализационната мрежа во Кавадарци. Активностите се усогласени со програмите за работа на локалната самоуправа, се наведува во програмата за работа на јавното предпријатие Комуналец за 2015 година. Во неа се нагласува дека веќе биле направени анализи на најкритичните потези од водоводната и канализационната мрежа на местата каде се направени најголеми интервенции за санирање на дефекти, потези каде има дотрајана инсталација и делови од мрежата каде се уште има азбестно-цементни цевки. Резултатите од овие анализи ги одредили и приоритетите за реконструкција годинава. Во програмата за 2015 година за реконструкција на градската и селската дистрибутивна мрежа планирани се 5000 метри водоводна и 2000 метри канализациона и атмосферска мрежа и дел за тековно одржување на постоечките цевководи со вкупни инвестиции од 30 милиони денари. Ќе се заменуваат азбестно-цементните цевки и на потезите каде има лиено железни цевководи. Од Комуналец планираат годинава да се постават 7 воздушни вентили на улични линии во нови шахти на места каде има појава на големи воздушни притисоци, исто ќе се постават и воздушни вентили на индивидуални приклучоци каде има појава на поголем притисок. Од 2012 година се работи на реализација на проектот SCADA, систем за читање, контролирање и управување на водоводниот систем. Предвидено овој проект да се реализира во три фази. Првата е веќе реализирана и опфати 14 контролни точки, стои во програмата за работа и се додава дека годинава ќе отпочне реализацијата на втората фаза која ќе опфати изградба на уште 10 нови мерни точки за мерење на притисоците. Со читањето на овие информации и нивната анализа стручните лица во Комуналец ќе најдат оптимален режим на управување, т.е. израмнување на сите притисоци во градот и рамномерна распределба на сите количини на вода, мерење на сите протечни количини во поотделни гранки во системот и споредена со потрошената количина. Ќе се откриваат поголемите дефекти, а со нивното санирање ќе се намали ненаменската потрошувачка на водата за пиење. Оваа година Комуналец ке работи и на промена на главни вентили на градската дистрибутивна мрежа. Поради дотрајаноста на овие вентили, многу од нив не се во исправна состојба и во случај на санирање на дефекти, празнењето на мрежата е во поголеми реони, а со тоа и испуштање на поголеми количини на вода. Планирано е годинава да се продолжи со промена на водомерите во домовите на граѓаните. Внимателно на ниските температури, стручните медицински лица препорачуваат предпазливо движење, надвор на отворено и носење на топла облека. Ниските температури од минус 20 степени кои ја зафатија Македонија ги изненадија сите граѓани во земјава. Стручните медицински лица апелираат да се внимава на студот. Граѓаните особено да внимаваат да не им се наводенат нозете или рацете кога престојуваат надвор на студено, бидејќи тогаш најголема е веројатноста полесно да се здобијат со смрзнатини по телото. Екстремитетите најчесто може да замрзнат, а како резултат на тоа може да се дојде до нивно ампутирање, како што за жал се случувало во извинатите години. Поради замрзнатите улици и тротуари во главниот град секојдневно има понајмалку 10 повредени со скршеници. Стручните лица велат дека откако е почнат студениот бран, се уште немаат пациенти со смрзнатини, но во изминатите години редовно со вакви случаи се сретнувале. Смрзнатина или каснување од студ, како што се нарекува, ги демне сите граѓани, а поголема опасност да ја добијат имаат децата и постарите со нарушена циркулација на крвта, кај лицата со Райнадова болест, како и диабетичарите. Опасност од смрзнување ги демне особено алкохоличарите кои најчесто не ги чувствуваат екстремитетите и затоа не може да почувствуваат дека му студи, а се почесто се јавуваат и кај пациенти со Алцхаймерова болест кои излегуваат на студ и забораваат да се вратат дома. Кога ќе престојувате надвор на студ или кога температурите се и над 10 степени под нулата, најбитно е чевлите да не се наводенат, бидејќи ако се водени, опасноста од брзо замрзнување на екстремитетите, односно на прстите, на рацете и нозете е голема. Кога станува збор за смрзнатини по телото, потребно е да се однесат по болница за правилно да се третираат, да не дојде до несакани последици. Соодветната облека е прва заштита од студот, да се носат волнени ракавици и чорапи и да се облекуваат волнени џемпери. Во зима многу е важно слоевитото облекување. Зимно време е многу важно да не се носи само еден дебел џемпер, туку потребно е на себе да се носат најмалку 2-3 слоја на потенки блузи и јелеци.
Злоупотреба на личните податоци на социјалните мрежи е најчестата жалба од граѓаните во минатата година. Минатата година граѓаните најмногу се жалеле за злоупотреба на личните податоци на социјалните мрежи, односно на креираните лажни профили на Facebook или хакирање на профилот. Дирекцијата за заштита на личните податоци во текот на 2014-та примела 370 представки за злоупотреба на личните податоци, од кои 341 веќе биле завршени, а 29 се уште биле во тек. Споредено со минатата години се бележи намалување на бројот на представките. Во 2013-та до Дирекцијата за заштита на личните податоци биле доставени 404, во 2012-та 385. Според анализите, направени од Дирекцијата, намалениот број представки се должи на јавната свест за постоењето и значењето на правото за заштита на личните податоци. Заклучно со 30 декември 2014 дирекцијата примила 370 представки. Од нив 126 биле за креирање лажни профили на Facebook, 51 за злоупотреба на личните податоци од органите на државната управа, 45 за хакирани профили, 24 за злоупотреба на интернет, 13 за видеонадзор, 10 за креирање лажен профил за малолетно дете и исто така 10 за другите социјални мрежи. Останатите представки се однесувале на злоупотреба на личните податоци во други сектори и области, меѓу кои имало јавни служби, банки, штедилници, во делот на електронските комуникации, вработувањето, правосудството и така натаму. Награди за професорите Кочо Кочов и Ристенка Јосифова од гимназијата Добри Даскалов од Кавадарци. Првото полугодие од оваа учебна година гимназијата Добри Даскалов од Кавадарци покрај успехот на државниот натпревар по спелување на француски јазик ја заврши со уште еден значаен успех, имено на свеченоста по повод одбележувањето на 60 годишнината од формирањето на Сојузот на Друштвата за македонски јазик и литература, која се одржа во Институтот за македонски јазик Крсте Петков Мисирко во Скопје, беа доделени признание на 30 професори од основни и средни училишта во Македонија за посебен придонес и за афирмација на македонскиот стандарден јазик и за учество и постигнати резултати на државни надпревари по предметот македонски јазик и литература. Од Кавадаричката гимназија Добри Даскалов беа наградени професорите Кочо Кочов и Ристенка Јосифова. Нивното признание, кое представува значаен успех за гимназијата, е подкрепено со податокот дека гимназијата Добри Даскалов од Кавадарци има освоено најголем број на награди на државни надпревари по македонски јазик во последните 10 години. Босанскиот репрезентативец Анте Машик е првото засилување за фен индустри во новата 2015 година. 2 метри високиот Машич треба да биде прва опција на тренерот Малинков на позицијата 3, која остана дефицитарна по заминувањето на Горан Гајович во романска Тимишоара, информираат од кошаркарскиот клуб Фен Индустри. Една од причините поради која го ангажиравме Машич е и тоа што се работи за играч кој знае како се освојуваат пехари. Во неговата биографија стојат успесите на националниот шампионат на Хрватска и хрватскиот национален куп со тимот на Загреб и хрватскиот суперкуп со Цибона. Па неговото искуство ќе биде и тоа како драгоцено во завршниот дел од сезоната, дополнуваат од клубот. 29-годишниот Машич, кој најголем дел од својата кариера помина во Хрватската лига, играјки за Јоли, Загреб, Цедевита, Цибона и Рибола Кастела на тимот од Кавадарци, ќе му се приклучи на 5 јануари, односно на вториот ден од подготовките за предстојниот куп двомеч со Кожув. Времето утре претежно облачно со врнежи од снега во јужните делови и во пониските места прво од дошт, а потоа и таму ќе преминуваат во снег. Врнежите ќе бидат со слаб, а на планините повремено со умерен интензитет. Ќе дува умерен до засилен северен ветер, максимална температура до 4 степен. Со временската прогноза го завршуваме ова издание на вестите. Ви посакувам пријатни мигови со нашата програма.